Нашата цел ќе биде членството во НАТО да биде, како да кажам, круна на таквите реформски зафати. Сметаме дека ако Македонија покаже резултати, дека притисокот кај НАТО членките, кај НАТО алијансата, ќе биде голем да и се возврати на Македонија и со членство во НАТО. Меѓутоа, знаете како, тоа зависи од позициите на сите членки земји на НАТО. Нема да биде едноставно, ќе биде многу тешко, најверојатно. Меѓутоа, сметаме дека со вистинска политика дома и со вистинско представување надвор, оваа цел е достижна. Ние ќе водиме политика на навистина отворен, чесен и партнерски однос кон сите наши соседи. Држава како Македонија, мала држава, на Балканот, во вака турбулентен свет нема алтернатива освен градење на партнерски однос со соседите. Мислам дека настаните и од последните две години кризата во Македонија, бегалската криза, ја испратија истата порака во сите главни градови, дека никогаш нема среќа кога твојот сосед е во криза. Многу поуспешно ќе се справува и Грција, и Македонија, и сите други земји со надворешните притисоци и кризи, доколку околу себе има стабилни демократи. Во таа смисла, ние веднаш ќе контактираме со сите соседи, вклучително и Грција, ќе ги испратиме овие пораки за желба за добрососедски односи, желба на градење партнерство, желба на оставање на разликите во минатото и сметаме дека на таков начин ќе покажеме дека и Балканот знае да се однесува европски. Да, изгледаше дека и во многу земји, како и во Македонија, Министерството за одбрана беше можеби последниот бастион каде жените се сметаа за, како да кажам, страно тело помалку, но тоа се менува. Се менува во земјите членки на НАТО, се смени и во нашето соседство. Добро е и Македонија да покаже дека не робува на стереотипите. Во политиката не ме третира поинаку за тоа што сум жена, никога дебатиравме во собрание, никога работев во влада на ЕУ членството, не ме третира на поинаков начин, никога бега од дуели со мене, за жал не бега, не го зема предвид дека сум жена, никога се случи насилството во собранието, така што не очекувам сега да имам специјален третман, но сметам дека многу жени во македонската политика покажа дека знаат и се способни да донесат резултати за својата држава. Тоа е и мојата цел.